Сообраќајната некултура не познава етнички граници. Република Македонија годишно губи од 3 до 4 автобуси луѓе од најразлична верска или возрастна припадност во сообраќајот. На патот во подигање на свеста за безбеден сообраќај. Потрес на мозок, подлив во стомак, скршена карлица. За потребата од сообраќајно образование во системот. Сообраќајот не е ништо поразличен од војна. Можеме ли да споделиме одговорност за нашата заедничка безбедност? Секое незнаење има своја цена, меѓутоа незнаењето во сообраќајот чини загубени човечки животи. На иста страна, иницира граѓански иницијативи. Недела, 11 часот.